Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и Министерството за внатрешни работи продолжува со реализација на летната кампања 2021 година под мотото „Вози одморен“. Целта на оваа кампања е за подигнување на безбедноста во сообраќајот на патиштата. Со помош на едукативен и превентивен материјал кој го делиме, постојат различни видови на флаери во кои ги едуцираме возачите, за да не го занемаруваат заморот, да знаат дека во таа ситуација штом ќе се уморат, да застанат и да се одморат. Покрај тоа, делиме и вода и ваучери за кафе по сообраќајниците на ниво на цела територија на Република Северна Македонија. Со тоа им овозможуваме на возачите на пократки релации да прават одмори и да се освежуваат со помош на таа вода што ја делиме и тоа кафе. Покрај заморот, за жал, кога се случува сообраќајна незгода, тие се тешки сообраќајни незгоди со загинати лица. Но негативен фактор за предизвикување на сообраќајните незгоди е и алкохолот и брзото возење. Денес, тука точно во Куманово, со помош на така наречени пијани наочари, кои симулираат перцепција на лице кое е под дејство на алкохол, да видат како при свест возачите, при свест кога се возачите, да видат како делува алкохолот при управување со моторното возило. Затоа апелирам до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат правилата и прописите, но посебно на возачите кои конзумираат алкохол и возачите кои се движат со многу голема брзина, за жал нема место во сообраќајот.